По повод Денот на општината, покрај другите активности, одлучивме да посадиме дрва. Овде на територија на Карпош 3 садиме 100 садници, заедно со вработените на општина Карпош, кои што и денеска ја чистат општината, и заедно со членовите на Советот на општина Карпош. Претходно насадивме 50 дрвца во населбата Тафталиџе 2, 300 дрвца во населбата Карпош 4, 1000 дрвца насадивме покрај булеварот Теодосиј Гологанов и сега паркот што го правиме спроти студентскиот дом Гоце Делчев, некаде околу 200 дрва ќе бидат засадени, што значи дека оваа година отприлика имаме околу 1500 дрва. Ако на тоа го надоврземе и Денот на дрвото, каде што над 5000 дрва ќе бидат насадени по булеварите, по парковите, по домовите, училиштата, градинките и така натаму, значи оваа година отприлика ќе ја завршиме некаде со околу 7000 дрва насадени на територија на општина Карпош. Целта е зачувување на човековата средина, имајќи во предвид дека општина Карпош е општина која што најголем дел сама го одржува зеленилото, сама ги одржуваме и дрвата, и одржуваме сами хигиената и, како што претходно рековме, денеска е ден кога целата администрација од општина Карпош, вклучувајќи и оние работници што ги плаќаме за чистење на општината, ја чистиме темелно општината. Тоа го правиме темелно еднаш на есен и еднаш на пролет.